Ова е правата слика на оваа влада и на Република Македонија за развој на туризмот во Република Македонија, на зимскиот туризам. Како може во 21. век да останеме одсечени од патишта и од све? Ова е страмота. Нека се замислат малце што работа. Не ни требат споменици, ни треба ова да се реши. 24 сати патот Охрид Кичево е блокиран. Непроходен. А за Дебарца да не правиме мовет. Охрид туристички центар 16 часа беше без струја. Знаеме. Тоа е катастрофа за градот. Нека се размисли градоначалникот малце. Општа ситуација е катастрофа овде. Охрид, Кичево, Битола, сите ова места околија, без струје, без воде. Видите, чистиме улице сами, место да дојде некој да почисти, да помогне, да учини нешто. Нема никога. Ја нисам одавде, јас сам туриста овдека, наводно тражимо неки туризам, очемо нешто, ја не знам шта очемо. Дозволиво ли е Охрид 16 часа да е без струја? Не, то нема нигде, нигде нема. Нигде нема да 16 сати или 18 сати или 12 сати да седу горе у колима на стражи или шта ја знам колку да. Тоа е катастрофа. Вие самоиницијативно се организиравте да го исчистите снегот? Самоиницијативно, ево, скупили смо се комшије, нема ко. Овога питам овдека со овим трактором да прође, неће. Е, што ќе правиме? Морамо ми сами, иницијативно. Господине, вие како реагирате? Ево, Охрид толку часови е без струја. Овие комшии. Ноќеска ништо не се случува, сега утро гледам бар работи. Дали им се толкави можностите, не знам, сигурно им се поголеми. Како ја поминавте ноќта? Сепак беше студено, минусни температури. Па вчера беше ефтина струја, па ја загреавме термопечката и нема проблем. Преживеавме, без проблем. Се знаеше, беше најавено дека ќе има снегови, дека ќе има снегови, да, за струја не знам дека ќе има. За снег беше најавено. Нема проблем. Не, сигурно надлежните ќе треба да Не изненади како секоја година. Но надлежните требаше да се подготват, сигурно. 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 Најдоцна десетина сати.